Скопје е вакво, Скопје е онакво. Ни се гради со полна пареа. А што правиме со проектите за забава на скопјани? Се работи ли на случајот? Нели во декември најавија некакво отварање на аквапарк во Скопје кај салата Борис Трајковски. Истраживме до каде е работата, како течат подготовките. По сите наши очекувања и планови, веќе за 30 дена веќе очекуваме да започне изградбата на градскиот аквапарк кој е во програмата на Владата на Република Македонија. Во моментов сме во процедура и чекаме промена на детален урбанистички план во чии ингеренции е на општината Карпош. Сега за сега работите се одвиваат кооперативно, но сепак одлуката ќе биде за некои 20 дена. Распишан е тендер за избор на најповолен изведувач, така што очекуваме дека некаде кон крајот на месец август или септември, доколку сѐ се движи по оној прогрес кој сме го планирале, дека Скопје конечно ќе го добие градскиот аквапарк кој долго време фалеше на метрополата. За тие што не знаеа, еве што ќе содржи овој аквапарк. Планираме да го изградиме по сите нормативи на најголемите аквапаркови во светот кои што се, ќе има шест модерни топогани, ќе има мрзливата река, базенот со бранови, адекватен ресторан за релаксација, исто така и кафетерија. Така што мислам дека ќе има забава за целото семејство. Одлично, ќе има многу забава. А еве по чиј пример од метрополите во регионот и Скопје ќе добие аквапарк. Во Солун има еден аквапарк, тоа знаеме, во Атина има еден аквапарк, во Србија ми се чини дека баш во Белград нема, туку имаат надвор од главниот град. Секоја држава има аквапарк, така да време е и Македонија конечно да добие. Скопје ќе има уште едно место за одлична забава. Со душа го чекаме неговото отворање. Sometimes I get a good feeling, yeah.